Zdravo, dečinja! Zdravo, tinejdžeri! Zdravo, mladi vozrasni! I zdravo, vozrasni! Kolimo pozdravče za toplo dobre dojde vo slušne dene! Ja sam Noela, vaša domakinka i voditeljka. А за оваа емисија, калеидоскоп од убави содржини, ќе патуваме и низ времето, и географски, а богами и низ вселената на умот и душата. Оваа емисија е наменета да се чуе гласот и ставот на децата кон возрасните, бидејќи сме полни со идеи и потенцијални решенија и нормално критика шметика за светот во кој живееме и сакаме да си кажеме. Затоа, слушнете не! Медиумите, интернетот, глобализацијата, пандемијата, сите ни го сменаа животот во тек од само неколку години. Тоа значи се многу мокни. Но дали ги знаеме што се, како треба да се користат и кои се оние ситни буквички, како на лековите, и во банкарските договори, кога некој ги чита многу забрзано, за да не трошат пари на секунди реклама. Епо, мојата емисија има такви инструкции, се со нормални букви и гласат вака. Упатство за употреба на секоја емисија. Еден слободен час во кој што може да се слуша детска радио емисија, и да се разбере што сакаат да ни порачаат децата и ретко освестените возрастни. Се межа со три лажици семејна атмосфера и 100% желба да се слушат до крај. 1 килограм отворен ум и 500 милилитри толеранција и распира. Се зачинува со подадена рака. Се пече 20 на часови за да се конзумира веднаш, а дигестира цел живот. Месено од детски рачиња, декорирано со другарчиња, а со струјата работат возрасните. Напомена, не е фаст фуд, джанк фуд или со било каков тип на вештачки бои и аруми. Продуктот е антиалерген. Се препорачува за сите деца и возрасти, дојлки и бебиња. Очекувани споредни ефекти. Може ке посакате да направите нешто добро за себе. Од себе, за своите и за светот. Како сите вклучени овде. Слушне! Започнуваме! Джаме пари, скапи ствари, джаме се на свет, ако немаш другар, ако немаш другар. Ништо нема да ми фали, имам баш се, кога имам другар, кога имам другар. Секој ден некако авантура знам. Ajde, odi na
Соработувајќи со над 150 деца, млади возрастни и тајни агенти од светот на возрастните, конечно сватив што значи реченицата «Светот е глобално село». Еве ќе ви кажам како размислувам. Во село, како што се изнапатувавме годинава, имаш некаква близина на живеалишта, во заграда. Преведено да се познаваме барем на некој начин, па да можеш да трпнеш на вратата кај некого во заграда. Ти треба брашно, кравата ти се отелила. Хи-хи-хи-хи, како на доктор Лоренов боли Дулитл. Тогаш можеш да побереш помош во заграда, а во глобалното село или некого или нешто ќе најдеш. Во село имаш средцел, а во светот имаш фейсбуци, тиктокови, инстаграми. Не да е средцело, туку е средцело со постојана екзибиција, изложба на се и што треба и што не треба. Во селата, во заграда, а и во градовите, имаш шушуру бушуру. Имам видено во македонски народни приказни, а во глобалното село тоа се лажните вести, хейтањата, тролањата, спиновите, твитовите. Една парченца информација надвор од контекст и оди за прего. Одлетало три пати околу планетата. А кој знае и дали е точно? Како расипан телефон. Кога мама ти е во странство на конференција во глобално село, можеш да си ја видиш, чуеш, да се зборувате како да е тука. Само не можеш да си ја гушнеш. Најважното, мами и татковци, слушне! Може некој ден разделени така преку екрани, но не може постојано. Се разбравме! Пората можам да пратам, нема проблеми да имам. Дури од крајот на светот, пората можам да примам. Ова е чудесно време, интернет тука е ајдес. Само што тато го чекам и го молам компјутер да ми најде. Тајна во писмо ке пратам, за да ја дознае зоре. Но најмако уште ме чини писмо то во шише по море. Ова е чудесно време, време е на умните глави. Ова е чудесно време. Hello, my name is Kübra Şahin. I am from Aksaray, Turkey. Merhaba arkadaşlar. İlk önce kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Can Yusuf Özgün.
Здраво, Ноела. Јас сум Ана Бунтеска и здраво на сите дечиња кои ја следат твојата радио емисија. Hallo allemaal, we wensen jullie een vrolijk Pasen. Smakelijk! Мои соговорници се деца? Да. Дали се женски или машки? Женски. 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 Значи по-бителски сте чупиња? Да. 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 Драги мои другарчини, дали може заедно да надброиме неколку добри работи на интернетот? Интернетот е добар, бидејќи може да се дружиме со нашите другари. Ми дека може да комуницираме заедно, да правиме некои игри преку телефонот. В моментот сме на дружина од нашето одделение, женска банда. Супер! Ајде други примери за добри работи што не ги донел интернетот? Јас. Добри примероци за тоа што не ги донел интернетот може да биде пример онлайн читање на книги или некои податоци интересни кои може да ги пренесеме на нашите близки. Вчера со нашите другарки заедничко преку Viber изработивме прекрасни стратежи. Другарчиња, другарчиња, кажете како се инспириравме едни со други. Например, вчера падна предлог да си цртаме сладоледи и процесот беше многу интересен и забавен. Па прво беше кој поблиску ќе го нацрта од оригиналниот, а вториот беше кој поубо ќе го нацрта. Кога беше пандемијата, интернетот ни беше многу корисен затоа што држевме онлайн часови и да не можевме да одиме на училиште, се пак учевме од дома. Значи, јас како претседателка на женска банда го користам интернетот за да организирам состаноци на мојата дружина. За проекти по компјутери. Информации за некои проекти по компјутери, на пример, Ноела како што рече. И по сите други предмети. И користиме Scratch за да програмираме игри. И Google за да преберуваме. Да, PowerPoint за да правиме презентации. Viber за да се видиме и слушнеме со нашите другарки и нашите близки. И Microsoft Teams за да одржуваме часовите. Здраво, јас сум Ноела, а ова е Слушнете не на Уклофим. Добре. Здраво, јас сум Михила Буликич, а ова е Слушнете не на Уклофим. А од лошите работи на интернет може да те хакира некој. Што е то хакирање? И во 5 плюс фамилија имаше хакер. Јас хакер го сваќам како некој да сака да ти наштети и да ти влезе во твоите собствени информации. Зошто некој би го правил тоа? Не ми е баш јасно. Ни мене. Веројатно големите луѓе го прават за да земат информации за пари. А децата зошто хакираат? Дали хакерот е чичко или тетка?
Не, чичко, чичко! Тетка! И аз мислам дека може да биде и чичко, и тетка. Чичко, тетка! Чичко, тетка! Чичко, тетка! Чичко, тетка! Каква корист има хакерот со тоа што ги гледа нашите слики, немам појма. И однака јас ги објавувам тие слики што ми се убави. Лоши работи на интернетот е некој кога нешто пример ќе постави некој слика и некој ќе го извреѓа дека бил таков или онаков, дека не испаднала уба сликата, дека тој не уба убавозивал и така на така. Еми, тек можемо некој тема да кажем, не знам дали го кажавме, например, кога некој може да не влезе во нашиот профил, то за хакер, дека таа мисли дека хакер е кога некој може да взема наши слики да споделува на друг профил. Страшно! Здраво, јас сум Моника Врангаловска, имам 10 години, учам во училиштето Елпида Караманди и ова е слушнете не на Укло FM. А дали знаете дека никој во основно, а мислам и во средно, не смеја да има Facebook страна, TikTok, Instagram, бидејќи тие се наменети за лица над 18 години. Знам, ама тоа правило не се почитува. Ама зошто го смислиле луѓето тоа правило? За да има безбедност. Помислам дека за децата да се заштитат од опасности кои не се ни свесни. Дали знаеш што се тролови, Мониче? Не. Јас знам што се вистински тролови. Тоа се замислени грди суштества. Програми што личат грдо. Сега интернет тролови би биле, например, суштества што прават грди работи по целиот интернет. И тие наместо да ти зборуваат убави работи, тие ти зборуваат лоши работи. Тогаш ти се чувствуваш лошо и ти создаваат лоша енергија. Дека било какви информации се распределуваат низ интернет. Уште едно лошо нешто за интернетот е ако споделиш некоја информација, не можеш пак да си ја повлечеш и да ти бидат приватни. Секој ќе ја сподели, ќе ја дуплира, ќе ја испечати и така ќе се распрошири низ целиот интернет. Да. Или некоја слика што сум ја ставила и после неколку години нема да ми се допаѓа и потоа не можам да се повлечам назад затоа што некој друг ја споделил. Знам дека на пример ако пишеш пораки со некој непознат може да ти земи информации да ти дојди дома. Дали се разговара со непознати кога го најдеш некој на интернет и после ако одиш во живот да се сретниш со него како митинг, не треба да одиш самио и треба да си на некое познато место. Да, со некој познат, да не си со непознат писа. И да не споделуваш како приватни информации кај живееш, кој ти е телефонскиот број. Да, со непознати луѓе. Кои вештини вие ги имате во користење на компјутери? Да отвориме нов таб, да отвориме Microsoft Teams, да искуцаме нешто во Word, да симниме файл. Да испраќам пораки на некои мои другарки, да правам презентација, да пребарувам на Google, да снимам аудио пораки, да уредувам текст, да го болдирам, да му менувам боја на текстот, да внесувам слики во презентации, видеа, аудио снимки. Чекај, ај да се подсетиме колку години имаме ние? 10! А мајка ми кажуваше дека во нејзино време таа првпат се запознала со компјутери некаде 15 години кога таа била. А сега е хакериште невидено. Ама во добра смисла, демек владее со компјутерите.
Zdravo, ja sam Emilija Stojanov, učam u Elpida Karamandi i ovo je Slušneten, na Uklu FM. Ja sam Mihajla. Ja sam Emilija. Ja sam Olika. A ja sam Noila. Nije smeta banda na Slušnetene, na Uklu FM. Koristam digitalniот речник на македонскиот јазик, дали било крилја или крила, дали било себе си или себе си. Потоа, толковникот на македонскиот јазик со мама пребаруваме низ правопис на македонскиот јазик од Институтот за македонски јазик Крстен Мисирков, Скопје. А имам и мини лекторка Вања Шампања со мама Винета. А ни се наоѓа и Ctrl F или Google Search. Ако се отвори страница со многу слики низ неа, што не припаѓаат на темата, на ништо да не личи и главата да те заболи, тогаш, веројатно, си на погрешно место. Изворот на информации немој да го воведуваш во емисии. Не ке да е сигурен за да го спомнеш. А детска радиоемисија? Е-хе-хе! Обврската да се кажуваат точни и проверени работи е голема. Јас имам некој што се грижи за мене. Кога сум излезе на вечер, да ме праша каде бев. Јас имам некој, што ми се воскитува, цени и почитува, без неја не можам ни минута. Се се случи преку ноќ, како да те прати Бог, за да ми го направиш ти мене убав животот. Боже, фала ти, Боже, фала ти, зашто ми заслужи, зашто ми заслужи. Ке те затоплам ко дом, така ни е студено. Ке те прегрнам ко кунда, ако ти е студено. Може фала ти, може фала ти, што те затопли, затопли. Јас имам некој, што се грижи за мене. Кога сум излезе на вечер, да ме праша каде бев. Јас имам некој, што ми се воскидува. Некој. Вмрежување во глобалното село, а благодарение на информациската техника и технологија. Еве еден прекрасен пример. Моји другарчиња кои се деца без родители се згрижени и насочувани од прекрасни учители во Африка. И еве веќе цела година тие праќаат свој видеа како учат поздравчиња, експерименти и доживување од гара. А јас им браќам. Се запознаваме и соработуваме виртуелно.
А имам желба некогаш во животот и да ги запознавам во живо. Тоа би било чудесно. Здраво! Здраво! Јас сум Нојла. Јас сум Бернард. Јас сум Бернард Саре. Јас сум Присила. Јас сум Афари. Јас сум Елизабет. Чек, чек, чек! Да си ја подесам фреквенцијата. Имаме сигнал од Африка! Од Гана! Се зборува на англиски и на јазикот Тви. Јупи, се поврзуваме со Гана, со Гана. Тоа е држава во Африка. Нашиот Иван Старко, кој беше студент на мајка ми, а сега е во Франција, направи конекцијски мост и слушнете не! Хай, Ниела, един ди лавиш. Мадам фоно па, Ниела. Са се фригана, спик на чана. Здраво, Ноила. Моето име е Ама Лавлиш од Гана. Би сакала да ми бидеш пријател. Слушнете не! Во овој свет другаруваме со компјутерите. Буфче, стои настрана самичок, тажен. Издржи, Буфче! Читам, истражувам, ке најдам, ти ветувам. Неуротипичен, просечен, вообичаен. Го најдов! Пишува атипичен. Ајде, Буфче, качувај се на мене. Посебните деца се атипични, имаат свои посебни потреби и свои посебни моки, но треба да ги препознаеме и да им помогнеме. Треба да испревртиме перспективата на возрастните и заедно да се истигнеме во мост. Како преку медиумов ги истакнуваме посебните деца? Охо, охо, волшебната мама Ирена, Лука, Јована, Семот Нетфликс, Мартичка Тортичка и Тихон со мама Наталија од Украина. Полуосвестување за сите посебни и атипични деца и луѓе. Извини, Дожд. Не можеш ти да врнеш колку што јас можам да плачам. Родот кој го полеваш не е твој, нити се твои полињата и житата. Котлините ја имаат реката за да ја згасне нивната жед. А мојот син Цвет ме има мене. А јас сум цвекенце што те има тебе, моја мама. Да ме полеваш со љубов пред кајна од нечуен плач. Со надеж недозгасната, со вера која ја губиш и пронаоѓаш, со вина што ја напушташ. Иако детето би рекло, гушни ме, мамо, и само биди до мене. Твојот син Цвет никогаш не ќе биде црвен, нити розев. Но твој род и пороте. И баш ми се допаѓа мојата боја. Извини, Дожду, ти можеш да ги намокриш стапалата, но не душата, како тој мене и јас нему. Извини, Дожду, не можеш ти да врнеш колку јас што можам да плачам. За мојот син Цвет, Лука. Извини, Сонце, не можеш ти да сијаеш колку јас што можам да ја грејам мојата мама. За мојата волшебна мама, Лука. На ни веат мајките.
Јас сум Ноила, а ова е Слушнете ме! На 90 за прикол сум мегахерци. Укло FM Битола. По повод светскиот ден на децата, еве ги нашите интересни размислувања за нашите права и обврски. Гушнете не и Слушнете не! Уште 100 пати ќе повторам и нека биде јасно. Возрасни, конвенцијата за правата на децата да ја знаете на памет и да ја рецитирате гласно. Детски народе, чујте и почујте. Ова се ваши права, запомнете. Иако до 18 родителот ве води, сепак во вашите срценца и главички мисла и став секогаш треба да се роди. Дополнително, да не ја сгрешиме, и обврските и должностите треба да ги решиме. Бидејќи балансот во животот треба да го бараме, така ниту со светот, ниту со природата нема да се скараме. Ние, децата, би знаеле да речиме со љубов Гушнете не! И за правата на децата, и за поубав живот, Слушнете не! Дете е секој човек кој не е наполнил 18 години. Значи, возрасен е секој човек кој наполнил 18 години. Диносаурус малолетник е секој диносаурче кој не наполнило 50 години. Бидејќи тие живееле и по 300 до 400 години. Море разлики, ама и сличности. Сите сме деца. Никој не смее да ме дискриминира. То значи право на недискриминација. Сите деца ги имаат овие права. Без разлика кои се, каде живеат, што работат нивните родители, на кој јазик зборуваат, која е нивната религија, без разлика дали машки или женски, која е нивната култура, дали имаат попреченост, дали се богати или сиромашни, со ниједно дете не треба да се постапува на било која основа. Море, какви убави правила, не ми личи дека се во реалност така. Секој возрасен секогаш треба да го прави она што е најдобро за детето. Е па мамо, зошто мене ми правиш супа кога јас сакам пица? За мене најдобро е тоа. Владата има одговорност да направи се за да ги заштити моите права. Што да речам? Дали тоа значи да не ме ги гњави со говори, вести и други не баш убави работи? Имам право на семејство во кое ќе ги остварам своите права. А имам обврска да покажам љубов, почет и грижа за другите. Имам право да живеам, да растам и да се растувам. А имам обврска да јадам здрава храна, да вежбам и да шетам во природа. Сите дополнителни колачиња-молачиња во помала мера, за да не бидам болна. Едно прашање за возраст. Зошто во продавниците има толку нездрава храна? Имам право на име и на државјанство. А што ако сакам да се викам Кокита, Цвичко, Универза? А што ако сакам да се викам Европска Унија? А што ако сакам да се викам Кока-Кола, Фанта? А што ако сакам да се викам Македонија, Кина,
А што ако сакам да се викам кактус, алоје вера. Алоје вера, Мечковска. Ова правило врска нема со реалноста. Нито можам да се викам како сакам, нито ако се викам како сакам, ќе ми го почитуваат тоа право. Да не су ми ја навредила бананата случајно. Имам право на идентитет. Ха-ха, нито возраст, нито ова го разбрана, а ние никога ще ме да го разбериме. Право да живеам со семејството кое ќе се грижи за мене. Ако твоите родители се разделени, имаш право да одржуваш контакт со двајцата оние. Освен доколку тоа не ти наштету. Имам право да кажам што мислам. Возрастните треба да те сослушаат и да го примат твоето мислење сериозно, дури и кога му звучи смешно. Имам право на своја религија и верување. Да одлучиш што е правилно, а што е погрешно. Имам право на приватност и право да ги чувам своите чест и углед. Опа, возрастни! Не знам дали сте свесни за детство 2.0. Со сите социјални мрежи, булинг, злоупотреба на децата, океан на предатори, во кој ние сме незаштитен плен на луѓе од цел свет кои немаат морален компас, искреност и честност. Ова право воопшто не успевате да ни го овозможите. Жалам што ќе ви кажам. Кар. Имам право на најдобро можна здравствена заштита, безбедна вода за пиење, добра исхрана, чиста и безбедна животна средина и информации кои ќе ти помогнат да бидеш во добра состојба. Го загадивме воздухот, земјата, водата, па сега ова право ќе го бараме, отколку уништивме се. Имам право на добро, квалитетно образование, што ќе ги поттикне моите најдобри особини. Затоа јас си правам и радиоемисија. Воочивме дека имам убав глас, литературен јазик, интересен говор и креативност. Сите состојки необходни да се искаже најдоброто од себе. За да имаме право да ги бараме своите права, потребно е да го почитуваме својот дел од обврските. Да даваме љубов и почит и грижа, да се грижиме за постарите, да го чуваме нашето окружување, почнувајќи од својата соба, да не расфрламе храна и други работи, сетете се! Recycle, reuse, reduce. Да се грижиме за своето здравје и да не се ставаме во позиција да се разболиме, ако имало начин да се заштитиме. Од над 50 права, што ги има во оваа конвенција за правата на децата, најубавото е правото на љубов. Заедно со него, едно од најубавите е правото на одмор, слободно време и играње!
220 volti, koga za grman, si te komši vo horu duvan. Tetka dara pa i mara, sina stamena, ko si kuva ti u duva. Viva stara i gitara, rock and roll eksplozija. A po meno kada sviri, dedo mile popo penzija. Viva stara i gitara, rock and roll eksplozija. A po meno kada sviri, dedo mile popo penzija. Dedo mile popo penzija. Dedo mile popo penzija. A kako во мојата емисија ги истакнуваме исклучителните деца? Јана Звездичка со писмото до Поштенскиот сојуз, Ева Скај со виртуозното скијање, Дадо Румба со танцот, Хелена и Макс, Ана Мунди, Никола Зумба и многу други. Јас сум Ева Милевска, или меѓу децата позната како Ева Скај. Имам 14 години и учам во основното училиште Стив Наум. Нормално, Ноела, знам за слушнетене. Не знам кој не би знаел. А имам мислење дека твојата емисија е точна дефиниција за детски свет и хармонија. Порака која давам за слушателите е дека детските соништа за успех се најмокни. Само нека продолжат да ги следат. А пак, за да го живееш сонот, ќе мораш да поминуваш низ неколку невремења. Но, секогаш како што и кажуваат, после дошт има и сонце. Што значи, за да носиме круната, треба да се трудиме. И после секоја сопка, да се исправаме. А што би сакала да им порачаш на возрастните? Препорака за возрастните ми е да се сетат на нивните детски соништа, да се вратат назад и да се сетат за што се мечтаеле. Нивните детски желби се основата за тоа што се тие сега, па нека веруваат во мечтите и желбите. Ја представувам Јана Поповска, 11 годишна убавица и паметница. Во оваа прилика со нејзиното писмо. Добар ден, добар човек. Писмото, тоа е порака до сите возрастни да го подобрат светот во кој што живеем. Што би им порачала Јана на децата преди таа да порасне? Драги деца, мои другари, бидете гласот на детските желби, бидејќи детските желби се она што му е потребно на светот. Ако се остварат детските желби, светот ќе биде прекрасно место. И продолжете да мечтаете и сонувате. И да сонуват. Сонувајте и раскажувајте со срцето. Со срцето. И не престанувајте да бидете деца. Никога ќе пораснете. Само така ќе се зачува убавината на светот. Thank you.
сега трите волци ќе ни раскажат како се вози од Ремо 1 до Смолево со велосипед. Велјановски, Мартин и Виктор. Повелете. Епа, еве јас Велјановски ќе почнам. Значи, тргнуваме од Ремо 1, стигаме до пазарот, таму одиме уште право и стигнуваме. Треба да поминеме улица, никој нема да те пушти. Ако ти напочнеш да возиш, треба да чекаш, ама некој што има страх, нема да поминат, ќе чекат. Дурни има коли, треба да поминат. И паќат долу, до семафорите. Па, надолу до семафорите, кога ќе одиш, треба пак да чекаш да врват коли, пошто... Има мали улици. Има мали улици. И сепетска патека нема нигде и не можеш каде да поминиш. И... Мора да одиш по улицата. Да, и се разминувам со тетки, со мајки, со колички. Јас прво ете ке се договорев со другарите, со двајцата волци. И, например, ке тргнефме од Ремо, првиме улицата, главната. И нигде нема велосипедска патека и мораме да возиме дали по тротар, дали по улица. После пазар одиме по техничко подолу, таму исто нема велосипедска патека, како кај што сакаш може да вози. После преку училиште, распаднати тротоари, контейнери рушени и кучиња. На секаде. И лошото е кај нас во Битола, што нема на сегде патеки велосипедски. Јас морав да возам се до тие семафорите, долните, како ги викат, не знам. Морам да одам по улица. Оти ако одам по тротуар се движат луѓе, имам да сгазнам. И јас сате по пешачки, сакаш возам. Одма. Ама тоа не е добро, треба да се слезе на точалко на пешачки. Еми бидејќи јас, не мислам што правам, брзам само и мора така поминам, тоа е. И се пулам лево десно и днес ме земи кола надолу и со се кола. Не ми бега седи вместо, ама така сакам да брзам. И после, кај застанавме до семафорите, и после семафорите, одиме уште малце подолу, вртиме десно и тераме за Смолево. И поминаме покрај авионите, и се исто на место тие луѓето да ги чуват, тие ги скршија гуми, све му искршено, и чкртани се, ама сепак, убај се за сликање. Паќаме уште нагоре, има секакви луѓе, патот е цел со дупки, нема како да се помини. Угоре, удолу, само те дупка. Само треба да го туркаш нагоре, тоа чакот, не може, има дупки многу. И догоре стигнуваш, и има една река, таму се миеш и е многу убаво горе. Гледката е прекрасна, цела Битола се гледа. А сите манастри во Македонија имаат правило да се гледа во друг манастир и од Смолево се гледа во друг манастир, ама не знам како се вика. Тика така, тика така, некој е со љубовна маха. Ајде дечки, одиме. Ха-ха-ха. Еј, девојката со точекот. Тебе морници ме лазат само, ако се свртиш кога, поминуваш со точако. Од сите девојки на светот само, ти ме инспирираш, зашто изгледаш опасно со точако. И значи стварно ми е супер кога тебе ќе те видам како возиш опасно со точако. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. Вам да те викнам некако за да ме видиш, ама ти не се симнуваш од точако. И сите други ми се исти, ама ти многу ми значиш, зашто ти ме поминуваш од точако. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. О, колку си убава! А убава е навистина, прекрасна! И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. Тика така, тика така. На Facebook страницата на Слушнете не имаме многу следачи. Как
како што реков претходно, возрастните повеќе сакаат да споделуваат слики од себе си, правејќи селфија во ВЦ или од маси со ручеци. Но има и такви кои споделуваат корисни и оригинални работи. Драг свету, слушнете не! Емисија што може да се споделува. Само така ќе се разбереме. Ви ветувам, одобрено од Укло FM. Епа, другарчиња, споделете ја и мојата емисија, и мојата плейлиста. Има милион соработници, квадрилион идеи и тератон креативности насмеки. Ги поканувам и сите деца во диаспората, па луѓе со попреченост во видот, млади средовечници, стари младинци. Но всушност, млади средовечни и стари. Посебни деца и семејства, типични, атипични, волшебни. Жими мојот свиќе ретро, ните дубне ветро. Жими мојте нови старки, манила сам такви марки. Жими мојата гитара, скршена и стара. Јас не сум веќе бебе, си пеам јас од тебе. Жими мојте кула копки, и скинам ти од сопки. Жими мојто школа фино, ја поке сакам кино. Жими мојот телефон, Sony Ericsson. Завршуваме. Ви испраќаме со нешто кратко и сладко. Во оваа емисија сме на мисија да го истакнеме убавото и креативното, да си помогнеме, да дознаеме, да се информираме, да го споиме атипичното со типичното, исто како и научното и практичното. Да ги запознаеме ризиците и силата, а сепак да ги решириме крилјата. Како моите папагалчиња со црвени обравчиња, да летаме низ детството безгрижно и да научиме да постоиме сложно. Слушнете не! И размислете! Пред нашите зборови да ги загушите. Генерација мјут и ливни се векани да послушате, внесете си радост во душите, преку ушите. Следете не секоја сабота во 12 часот на Укло FM на 90,8 МГц, а потоа на нашата YouTube плейлиста. Волшебен поздрав, магична прашинка, звездени желби и детска љубов за вас. Гушнете не и слушнете не! Чукни во дрво, чукни три пати, заедно да сме јас и ти. Со вас беа
Тонска реализација Лјупчо Цветковски, главен и одговорен уредник на Укло ФМ, магистер Сонја Центарова-Грујовска и јас, Нуила Нјачковска, петто оделенка од Алпида Караманди Битола. Големо! Поздравче! На Бога камења не сме фрлаве, од други повеќе не сме грешеле. Укло ФМ, Битола, ноември 2021 година. 24 часа секој ден на 90,8. Укло ФМ, Битола.